во изминатиот период од мојот 70 годишен живот, честопати се прашував зашто секогаш луѓето кои што главно оружје, како за главно оружје го користат својот мозок и логичното размислување се ставаат на маргините на општеството. Логиката произлегува од болката која што ја чувствував заради недоволната позиција во влијанието на општествената, развивањето на општествената свеста. Сметам дека Македонија е релативно млада држава, која што долго време немала шанса да создава свои интелектуални потенцијали. Најголемата трагедија се случи во времето последните 10 години, кога почна да се отвараат псеудоуниверзитети по секое село во државата, создавајќи така наречени инкубаторски интелектуалци, кои што за 3 години можеле да докторираат и па дури да бидат избрани за професори. Такви примери имаме многу. Тоа беше планирана акција која произлегуваше од желбата за монизам и владеење. Тие луѓе секако нема континуиран развој на својот интелект, знаење, технологија на работењето во својата професија, ако воопшто и ја имале. Заради тоа биле подложни на разни влијанија и интереси од сферата на покомотното живење. За жал, сега веќе тоа е статус кво и то сето носи кон потенцирање на моќта на неспособните политичари. Вториот дел, долгорочно, сметам дека треба да се создадат посебно услови за развивање за научно-образовните институции. Научно-образовните институции мора повторно да се вратат во борбата за зголемување на квалитетот на професионалноста и добрата позитивна мисла. Во последно време, настаните што сега ни се случуваат, ми внесуваат оптимизам и се надевам дека овој пат не е тој оптимизам лажен.